ve svom proizvodno isključitelno visoka inteligencija. Sam ja sebe si se smetam za nositelj na isključitelno visoki intelektualni potencijali, ali niko još ne sam očekuvao savršenstvo, niti perfekcija, to je već i postojana borba po traganje na vistinata. Vistina je reka postoje создатели и креатор на универзумот, на сите светови, на сите високи форми на интелигенција, вклучувајќи ги растенијата, инсектите, тргот, се што постоје на оваа планета, пустини, морења, океани, джунгли и сето тоа, но ние сме, како што пред малку рече, производ на Божјата милост и љубов. И ако навистина поверуваме со наше чисто срце дека ние сме Божји создани и креации, тогаш ќе се активира флуид на многу висока форма на енергија и сета таа енергија ќе ги неутрализира нашите токсични материи и отрови кои ги имаме во нашите срца. И ќе започне нова златна ера за секоја раса на оваа планета. Едноставно, постави овој ключи просто као пасови. Најважно е да не забораваме на простувањето и на милосрдието. Бидејќи кој има милост во себе, тај ќе биде најголем победник на оваа планета. Првието е според еден од руските светители многу, многу висока интелигенција и многу висока форма на енергија. Истата енергија владее со универзумо и со сите созвездија и галаксии. Значи, генерално земано нема да бидам категоричен, ниту да бидам дециден, но обшта констатација е дека ако имаме милост во себе, ќе имаме и љубовта, која преку трансформација на невидлива енергија доаѓа до нашите срца, како што јас силно верувам од Небесното Царство. Значи, постојат многу временски дивизи, многу временски порти, ние сме само една од тие, ние сме само пролаз, не, врата, знаеш. Сите други временски димензии кои владеат во универзумо се надворот разбирање на нашиот ограничен мозочен капацитет, значи нашата мозочна енергија не ја искористуваме рационално, туку се уште ги немаме откриени тајните на кои нашиот мозок функционира и сета таа мозочна енергија се трансформира во некоја друга димензија. Тоа ќе биде енигма и мистерија за секој научник на овај свет, дури најпознати научници од НАСА, Научната агенција за истражување на Вселената во Америка и Русија и цел свет, никош не се откриле до кој степен доаѓа мозочната енергија и на кој начин можеме ние да искористиме. Имајќи ги предвид експериментите на Никола Тесла, колку он далеко добрал со сето тоа и теориите за релативност на Алберт Ајнштајн, што откриеме на крајот? Дека сме на почеток на секоја еволуција и дека ние сме уште далеко од совршенство, уште најмногу имаме право да ги откриеме тајните за нашето постоење на овај свет и универзумот. Едно е сигурно дека ние сме плод на бескрајна Божја милост и љубов, дека ние сме создание Божји, нормално, и креации, и дека оваа планета ни е на нас дадено како на гости, да постоиме, да екзистираме на неа, но со еден, да речеме, најпросто речено, еден единствен услов, да ние покажеме љубов на ги сите нас. Тоа не посеќа на една од десните Божји заповеди, која е рекол нашиот Спасител Исус Христос од Назарет, сакај го својот ближен како себе си, сакај го непријател. Значи, у суштина, тој човек кој ќе научи најлесно да простува, ќе биде и најбогат и непобедлив на сите полиња. Значи, ќе биде вооружен со енергетско поле, енергетски штит околу себе и тоа ќе му даде висок приоритет и ќе активира процес на тајна мисија, значи он ќе биде некоја категорија на мисионер, значи својата мисионерска дејност ќе мора да ја презентира и да ја демонстрира пред целиот свет. Така да тоа ќе биде еден пат кон блаженство, нирвана и на тај начин, бидејќи на ние луѓето, напредуваме и созреваме преку направените грешки. Еве ни уште една добра полука, што е рекол Конфуција, тој што дава на овој свет треба да е бескрајно благодарен за своето постоење. Бидејќи Слонцето изгрева и за сите нас на овај свет и за сите високи и ниски форми на интелигенци, и тоа значи треба да бидеме благодарни на Создателот, на универзумот, на Вселената и на сите светови за нашето постоење, па и за изгревањето на секој Слонце. Слонцето е извор и светлост на живот, а светлината е Исус Христос. Значи, се што имаме на овај свет, ништо не е наше, туку доаѓа од Бога. Се ни е дадено бесплатно, така да ние само можеме да преку молитва
да допронадеме својот внатрешен мир и исцеление на нашите души и така ќе најдеме вистинската смисла и поента на нашето постоење на оваа планета и на овој свет. Сето тоа со Божји благослов. Амин. Зошто луѓето не може да бидат да простуваат, да бидат дарежливи, да прифаќаат други луѓе со љубов? Бидејќи нивната чистота на срцето не е чистота, не се оди таква димензија на чистота, таква форма, туку изобличена форма има на некој начин. Они ја потиснуваат енергијата која е дадена од Создателот, а ослободуваат простор за негативна енергија. Пример, најпрост пример е кај човешката лутина предизвикува негативна енергија. Омрзата воде во погрешен правец, значи тоа е дива правда. Не смееме да мразиме, туку според Свети апостол Павле, кој е рекол, молете се постојано, тоа значи дека треба да се сакаме постојано. Да не забораваме на човечноста, на цивилизирано и демократско расување, да не забораваме да бидеме милостиви. Што е рекол еден од руските светители, дека милосрдењето и милоста е мајка и темел на сите доброченичества на овај свет. Ако немаме милост у себе, немаме ништо у нас. Само чисто срце е милостиво срце. А за да имаме таа чистота на срце, треба да имаме силна вера. Вера у Бога, у Создателот, без осцилација. Да не се сомневаме. Да не паѓаме у тешки искушенија. А што е со материализмот? Луѓето сакаат да бидат сигурни во животот. Не може да наведат тоа никаква сигурност, бидејќи се е тоа пролазно. Материалното е пролазно да останува, а духовната енергија у нас. Значи, материализмот е како врата. Ама ако ќе излеземе из таа врата, ние не знаеме што не чека. Значи, тоа е пролазно. Ако имаме духовна енергија, Бог ни сформира енергија, значи позитивно мислење, размислување, значи тоа е трансформација на совршен разум. Нема допирна точка нашиот човечки разум со бесконечност на универзум. Да имаме допирна точка со Творецот, кој ни дал шанса и златни клучеви преку молитва, преку исповедение и преку простување да ги отвориме тие златни порти. Некој завршен збор за жителите на Македонија. За граѓаните на Република Македонија и надворот Република Македонија, вклучувајќи Србија и Црна Гора и Војводина и останатите Босна, Херцеговина и Словенија, и посакувам благосостојба, здрави и среќа, но да не заборават дека единствената среќа доаѓа и богатство само ако имаме вера во нашиот Создател и Креатор на универзумот. Все другото е пролазно и материално, вклучувајќи го и рабувањето на високите материални приоритети и верности богатства, бидејќи најголемо богатство е Сонцето, кое изгрева секој ден, а Сонцето изгрева со Божја милост и Бог и благослов. Посакувам на луѓето из Македонија да активират еден друг процес на енергија кој се вика милосрдие и милост, да бидат похумани, да бидат солидарни и милостиви, зашто и сам Исус Христос е рекол, бидете милостиви, за да ви биде на сите вас, луѓето на овој свет, вратеност на милост. Да научиме да бидеме милостиви, најважно да научиме да простуваме. Бидејќи простувањето е возвишена форма на енергија. Кој ќе научи нешто да простува, може да се смета основно за најголем победник на оваа планета. И може да очекува да има спознание со Бога и да добие Божји благослов и блаженство. За тоа ќе си гарантира својата светла инина за сите векови. Амин. Некој Бога благослови на ова средба, 8 октомври 2016 година. Голема благодарност до Мартин, од населба Козле и до останатите негови верни соработници и пријатели. Хвала ти многу. Бога благословени, здрави и среќа и нека Македонија биде со Божји благослов и Божја светлина да биде секош над Република Македонија и сите граѓани и целиот свет.